Студенти и учители од сите краеви на земјава имаа инспиративни говори на тема „Учителите го менуваат светот“ во рамките на манифестацијата која организира Факултетот за образовни науки на Штипскиот универзитет „Гоце Делчев“. Еден од најинспиративните говори на оваа тема беше на учителката Билјана Димковска, која две децении поминала во државното формално образование, за да пред неколку години отвори свој неформален центар за образование во Куманово. Забележува дека сѐ она што не ѝ се допаѓало во државниот концепт го има отфрлено, за да има успешен центар. Комплексна е материјата, знаете, ако тргнеме од условите во училиштата, секогаш има простор за подобрување на истите. Понатаму, обемните наставни планови и програми. Значи, професионалниот развој на наставниците, системот на професионален и кариерен развој, неусогласената законска регулатива во делот на образованието и кариерниот развој на наставниците, вреднувањето, оценувањето на знаењата, способностите, вештините на учениците. Димковска забележува дека сето ова го прави системот да биде помалку функционален. Останатите учесници велат дека учителите се тие кои ги описменуваат, но и кои влијаат врз развојот на еден ученик. Денеска учителите се соочени со парадоксите на 21-виот век. Всушност, во светот, глобализацијата налага справување со вредности кои што не од секогаш биле значајни за развојот на поединецот, па и за развојот на општеството. Сметам дека, значи, предизвик за мене беше темата и мислам дека учителот може да го промени и мигот, учителот може да ви го промени и денот, учителот може да ви го промени и животот. Како наставници се справаме со сите предизвици што ни ги нуди нашиот образовен систем и заради тоа ние сме и најповикани. Ќе се потрудам колку што можам најмногу да го пренесам на моите ученици и тоа е мојата идна цел за учениците, да го знаат она што јас го знам и дури повеќе од мене. Оваа манифестација на која учителите ги разменуваат своите мислења за професијата се очекува да стане и традиционална на Факултетот за образовни науки во Штип.